Кога последен пат сте патувале со воз? Како ви звучи идејата низ Скопје наместо со автобус или со такси да се движите со воз? Првата траса на градскиот воз долга 25 км треба да стане реалност во март следната година. Претходно ќе се реконструира пругата стара повеќе од 5 децении. Ова се линии кои што порано биле во функција. Меѓутоа не се одржувани повеќе од 55 години. Праговите кои што моментов ги заменуваме, на самите прагови пишува датум на производство, некои од нив биле 63 година, некои биле 69 година. Тоа е најмалку 55 години од денеска наназад. Состојбата во која се наоѓа железницата и сликата од главната железничка станица во Скопје не влеваат оптимизам, но надлежните велат дека токму тоа им е главниот мотив за реформи за алтернативен превоз и избегнување на градскиот метеж. Видете, секоја промена има неколку фази, од понекогаш од неверување, од понекогаш од лошо искуство со она ќе направиме, доколку она ќе направиме се реализира и се случи и со лични примери, со лични искуства, доколку некој се увери дека навистина ќе биде функционално ова, мислам дека само по себе навиката на користење на воз ќе биде добре дојдена, кога може да стигне на време, ако на време стигне до неговата дестинација, последна дестинација, тогаш можеме да очекуваме дека интересот ќе се врати назад. Моменталната слика не ветува, но дава надеж ситуацијата на терен. Затекнавме интензивна работа на пругата каде треба да се движи возот од првата линија. Првата линија од градскиот воз низ Скопје треба да започне од Зелениково, да води преку Драчево, Лисиче, аеродром Кисела вода и да заврши на железничката станица во Скопје. Просечната брзина на движење на возовите би била 60 км на час. До железничките станици кои се подалеку од населените места, граѓаните ќе бидат пренесувани со автобуси. Од Драчево, например, со автомобил до центарот на градот се стига со половина час па и повеќе, и тоа со воз би било време 11-13 до 15 минути максимум, што е навистина одлично време. Реконструкцијата на трасата од втората линија треба да започне следната година, а проектот целосно треба да заврши во 2027-та. Железничката станица во Скопје е точката од каде што започнуваат или каде што завршуваат сите три линии на градскиот воз. Втората линија оди кон Маџари и Илинден, а третата линија кон Скопје север, Ѓорче Петров и Волково. Во 10 скопски општини, оние кои гравитираат околу главниот град, ќе има 11 станици.